Македонија е доверлив партнер и него користи спорот со Бугарија за внатрешно политички цели. Ваква порака испрати премиерот Ковачевски од Охрид за време на иницијативата Отворен Балкан. Тој беше затечен од новата состојба во Софија и кажа дека во коридорот, движејќи се кон пресалата, ја разбрал веста. Ние ни во ниту еден момент прашањето на преговорите со Бугарија и на зашленувањето во Европската унија не го инструментализиравме, него еднострано политизиравме и него употребувавме како владина коалиција за внатрешна политичка употреба. За разлика од другата страна, и затоа прашањето кое што ми го поставивте, треба да биде поставено на представници на бугарската страна, односно на бугарската влада. Зад затворени врати денес Ковачевски и Османи разговараа со еврокомесарот за проширување Вархеј, кој од Охрид пак веднаш замина во Софија. Детали за разговорите не открија. Во исто време останатите лидери од регионот испратија силни пораки до ЕУ. Албанскиот премиер Еди Рама беше најгласен, а Европскиот совет го спореди со свадба и им порача на македонските власти да не се нервираат за датум за преговори со ЕУ. Секогаш кога доаѓа овој Европски совет, се подготвува како за на свадба. И јас сум кажал и порано, а Албанија повеќе не се подготвува за таа свадба. Ако се случи свадбата, ќе одиме како што сме облечени. Нема да се облечеме свечано, нема да нарачеме најдобар оркестар, нема да трошиме во банкети, големи банкети, за да дојдат сватовите и да останеме сами со невестата, бидејќи не доаѓа зетот да ја зема. Или пак зетот останува на врата. Невестата може да се снајде, бидејќи ќе рече не сакам да зборам со зетот, бидејќи имам други работи, ово уште полошо, ако зетот останува. Значи, да кажам уште еднаш, Отворен Балкан е маш, а невестата е Европска унија. А српскиот председател Вучич прво им се заблагодари на американците и Европската унија за поддршката за Отворен Балкан, потоа јасно стави до знаење дека и покрај блиските релации на Белград со Москва, Русија не е кум на иницијативата. Бев присутен кога ние тројца, Еди, Зоран и јас, кога донесовме одлука за создавање на Отворен Балкан. Не беше ни еден министер од надворешни работи, ниту еден друг. Не се срамам. Јас сум поносен на Србија и односите кои ги имаме со Руската Федерација. Но никој друг освен нас немаше никаква подготовка. Од друга страна, тоа беше идеја на само на нас, на луѓе кои сакаат да соработуваат, а не да бараат мани. Не е алтернатива ниту замена за ЕУ. Време е Западен Балкан да стане Отворен Балкан. Ваква силна политичка порака испратија лидерите на Македонија, Србија, Албанија, Црнагора и Босна и Херцеговина. Црногорскиот премиер Абазович кажа дека допрва во државата внатрешно ќе се дебатира за членство, а отворена поддршка даде и председателот на Совет на министри на Босна и Херцеговина Дегелдија, кој кажа дека ќе направи се за да бидат дел од иницијативата. Имаше и отворена покана до Косово. Преку видеоврска се обрати американскиот специјален представник за Западен Балкан Габриел Ескобар и порача дека ја поддржува иницијативата, но таа да остане само економска.